Големи дабови дрва сѐ уште горат на опожарената површина зафатена од огнената стихија, која пеплоса над 10 хектари борова и дабова шума над каменичкото село Моштица. Огнената стихија која избувнала вчера попладне околу 14 часот, со помош на сувата трева и ветерот брзо се проширила и ја зафатила околната шума. Непристапниот терен ја отежнувал работата на екипите, составени од 35 луѓе кои учествуваа во гаснењето. Видовме дека пожарот е со поголеми димензии и колку што можевме со човечки ресурси, колку што беа присутни на терен, излегоа и дел од местното население. Пробавме да го изгасиме пожарот, меѓутоа поради големината и обемноста на пожарот, моравме да побараме помош од околните места. Значи, побаравме помош од Територијална противпожарна единица Делчево, Територијална противпожарна единица Кочани, побаравме помош од Шумско стопанство Голак Делчево и побаравме помош од вработени од јавното комунално претпријатие Македонска каменица. Но опасноста која започнала од сувата трева првично се заканувала да пеплоса објекти во две мали во Моштица. Првично, кога ние излегуваме на пожар на отворен простор, првично, значи, постапуваме и реализираме гаснење на пожар таму каде што едноставно има опасност да зафати некои објекти. А пожарот, што беше во големи димензии раширен, кога излеговме на терен, постоеше голема потенцијална опасност да ги запали објектите што се во околните места, значи тоа е Далевска мала и Лакевичка мала, меѓутоа од таа страна интервениравме малку повеќе бројчано, успеавме да го санираме, а после го саниравме и од северната страна во пределот на кај границата. Пожарот над каменичка Моштица најверојатно е предизвикан од човечки фактори. Според црната статистика на пожарите, ова е прв посериозен пожар на каменичката територија ова лето.